сите да сме баба. Се гледа и со чип, ама подобро со бас, трафо пуштено, Тони Део, искрадал састав. Опуштено, Део ќе води со пусто, опуштено, баба на сгодно. Опуштено, Тони ќе гори со жарче. Опуштено, еј, сите сте парче, опуштено, Део ќе води со пусто. Опуштено, е, брате, баба на сгодно. Опуштено, Тони ќе прави галама. Опуштено, еј, сите сме мама. Еј, еј. Да, да, сите сме мама. Тоа е тоа. И екипата на модното студио Црнокраг по четврти пат престојуваше во Фиренца, каде што учествува на модна ревија на Академијата Италијана. И сега ќе погледнеме снимка од тоа учествување. Може, режија? Имате опеано некого во песна, освен ова, многу благодарен за оваа пауза. Се најде. За филм. За песната што ја направивте за нас. Се Како ми текна, сте лежеле навечер и под ќеве. Мислам на Део како вози. Тони. Абе, тебе ти е мука што не си купил некоја поубава кола, ќе ја опее. Чути, па, се овој пијат ке седат, еј, фала многу. Како титкање ќе има, не знам. Паре за филм, иначе, ќе снима. Да? Да, да. Па ќе ми дојдеме летоска на гости. Ќе се договориме, бе? Супер. Што мислите вие за карикатурите на сценава? Има според вас такви кај нас во Македонија? Карикатура, да. Кој од кој? Каков е твојот став кон нив, твојот коментар? Не, ево, преска што се кажа, имало некој, имало некој, џабе труди се, џабе замарај се. Си го прател муабетот, добар си ти. Ај, после ќе ти спрашам пак што кажа она. Исто е, исто, исто имам да кажам. Да? Џабе замарај се, џабе. Имало некој, И она има џабе некој. И она, и она си, викам, она, тоа. Имаше еден на Работничка партија, беше претседател на времето, го памтиш ли? Ајде, бе, доаѓам на граница, две чоколади, он вика, а. Ево, вика, ево, а, доаѓам на Македонија, Република, ми се, не, а? Има се страни ликови. Страшно е кога големите, познатите, најдобрите се прават карикатури од себе. Да. Као, на пример? Дај бе имиња, бе, другар, бе. Имиња, бе, другар, бе, мајко. Имиња, бе, да. Имиња, не, ама безимени се. Точно знаеш како беше Евровизија, како беше ова, она, фестивали. Се прават мајмуни од себе непотребно. Што не би била никогаш во животот? Уствари, како да кажем, ова е чудно прашање за твои години, меѓутоа, ајде, на 18 години, што не би направила никогаш? Би била курва. Што, као мене? Би била курва. Не би била курва? Да. Проститутка, мислиш? Проститутка. Најстариот занает на светот. Зошто имаш отпор кон тоа? Тоа е деградација на женската На жените, како така го доживуваш или? Не, сметам дека за ниедни пари на светот не би го продала Продала своето тело. Добро, а види вака, би платила услуга машко за секс, да речеме, некогаш во животот? Па, не дај Боже, мислам да имам потреба да платам. Да речеме, не знам, има јавни куќи за жени. Јас сум работел као портир. Као портир. Значи, не знаеш тоа. Ти си платил некогаш услуга за услуга љубовна пари? Да. Си посетил јавна куќа? Два пати, еднаш во Каракас, гостувавме во Каракас, во Венецуела, и еднаш во Париз на Сен-Дени. Сен-Дени, уи. И пред мене иде Мешко, со една ја позади. Само со Мешко. Другари, бе. И затоа и она му вика, Мешко, што да им давам пари на овие куре, да, тебе. Абе, пешкир, за пешкир плати и за соба, бе, 30 франака башка, плюс уште 150. А ти што у пешкир, у завеса? Не, у завеса. Нема да А, Венецуела беше многу интересно. Чекај, а Да, чекај, наши раси, наши раси или? Не, у Венецуела не наша раса. Што раса? Мулат. Што мулат, со што? Мулатчиња, Црнчиња или кинесчиња, мулатчиња, има, јапанки мулатки има. Не, мулат, Јапанки, бе, брат. оригинал, лепота, Јапанките вака им биле. лепота, лепота. Знаеш, таа Венецуела која Сериозно, вака им биле на јапанките. И кога мочат прават бри, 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 бри. Добро, бе, кај е тоа? На страна? После ќе ти објаснам. Ај. Ове, што ме гледаш? Што ме гледаш? Ти кажам. Да, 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 многу браво. интересно. Бе, си посетил јавна куќа некогаш? Не. Не? Би посетил, би платил за таква услуга? Шо знам, ак дојде криза, брат. Апа, зашто не? А не, чекај, добро, ради трофеј, да речеме, црнкиње кога ќе има шанса во животот? Ќе О, за црнче плаќам, брат. Ви гледаш ли, бе, дека, абе, стигнуваме до вистината. Само вистинското прашање треба да се постави. Да? Вие како гледате на таа работа као полицајци? Не, праве, ги праве. Значи, плаќам. За црнче. Па Майкл Џексон плаќа за црнче. Ма, супер. Го знаете вицот кога дошле полицајците у јавна куќа? Еј, не. Еј, не. Кажи. Доаѓаат полицајци у јавна куќа и вика, се извинувам, вика, има нешто за нас? Вика, пари имате? Се бркаат, гледаат, едно 10 евра собрале. Вика, имаме 10 евра. Дечки, вика, за тие пари може да си го пушите, вика, не знам. Им затворил врата, го знаете? А може машка женска? Чекај, или со машка женска смисла? Не. Не, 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 не. Ајде, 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 провериме. Да, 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 машка и женска. Дојдовме да платиме. После ни дошла. Фискална. Не, добро, добро. Па дошле, вика, собравме уште некој динар. Не, супер. Кој ти е омилен виц за полицајци, имаш? Мора бе. Омилен? Имам, да. Мислам, моја пола фамилија се полицајци, тоа им беше као омилено, нели, седнување и за... Ги викаат на задача полицајциве и викаат, имаме акција да извршиме во 11:48. И тројца излегле, други останале и му викаат, а ние што сме со дигитален часовник? Па два пендреци, едно столче превртено и белка снежка. Имам еден која дошло дете пред аквариум и ги хипнотизирало рипките, го знаете тоа, нели? И ги хипнотизирало. Дзин, дзин, и доаѓа полицајец и вика, „Што правиш, бе?“ Вика, „Ево ги мрдам рипкиве.“ „Како, бе?“ вика. Па вика, „Ќе им се загледам во очи“, вика, и пошто се, вика, нели, со пониска интелигенција од нас, вика, им наметнувам сопствена волја и кај ќе погледнам, вика, таму идат рипките. „Можам и јас?“ вика. „Можеш, бе“, вика, не. Си миња шапката полицајец, се загледа во рипката едно време. Си заминал.